Изгоре автобус на АРМ кај Пробиштип кој се движел на релација Пробиштип, Касарна, Илинден. Во него се превезувале припадници на АРМ од Пробиштип, Кратово и Куманово. За среќа, брзата интервенција била пресудна, никој од војниците да не биде повреден. Фирмата која што го врши превозот за кратко време испратила друг автобус и сите патници пристигнале со мало задоцнување на своите работни места и веќе нормално си ги извршуваат задачите. Од досега утврдените факти соопштуваме дека инцидентот се случил околу 6 часот и 10 минути изутрина на излезот од Пробиштип. Веднаш штом е почувствуван чадот, припадниците на Армијата на Република Македонија од страна на одговорното лице биле повикани да го напуштат автобусот и го напуштиле. Во автобусот останале само два војнички ранци. Според првичните сознанија, автобусот бил носен на сервис во текот на викендот. Согласно договорот, ги исполнувал условите кои што се побарани во тендерската документација, има потврда за исполнување на посебно технички експлоатациони услови, издадена на 1 февруари 2018 година, со важност до 1 февруари 2020 година, а бил од марката Марбус, производство 2007 година и го исполнува стандардот Евро 4. Нагласува Министерството за одбрана во соопштението. Припадници и стручни лица на војната полиција веднаш излегле на терен за да ги утврдат околностите под кои се случил настанот. Министерството од фирмата која го обезбедува превозот очекува да биде извршена анализа на случајот со цел да не се повтори.